Овие промени со пандемијата ќе не натераат и ние да размислуваме малку подруго, но поаѓајќи од една причина што минатата година во март месец со пандемијата буквално ја прекинавме нашата манифестација, но ние веднаш не останавме на тоа, се организиравме, направивме онлајн средби со жените, прво во делот на целата агонија што не пати, што би правеле, како би направиле, зашто за сите беше нас тоа еден голем стрес, ние почнавме со Корона фитнес. Корона фитнес траеше 6 месеци, со тоа што сите жени од Вешта жена, затоа што ние имаме една група наша, Републичка Вешта жена, во која имаме над 1500 членки, тоа се све наши членки, натпреварувачки, поддржувачи, и со тоа што после 6 месеци почнавме со други активности, со една единствена причина. Ако секогаш размислуваме негативно и ако секој во текот на 24 часа, 12 часа ни се само што би било, кога би било, кај нас се случи нешто сосем друго. А тоа е, го прифативме предизвикот дека онлајн средбите се сепак средби и дека за вакво невреме одговараат најповеќе. Потоа продолживме со приготвување на одредени храни, но зошто од затворен круг? Заради тоа што ние свативме дека сме едно огромно семејство, не во Македонија и надвор од Македонија, и свативме дека нашата комуникација ни дава само позитивна енергија во која што во делот на нашите активности ќе ги релаксираме, ќе им создадеме еден друг амбиент, затоа што во кругот на нашето движење се исклучиво жени позитивни, жени со различни професии, жени со различни возрасти и од таа причина цело време размислувавме како ние да ја завршиме Вешта жена, што ни остана недовршена, и дојдовме на идеја дека оваа година ќе ја рачунаме како 2020, 2021 и со сите градови каде што не се одржа Вешта жена, а веќе беа во календарот ставени, да ја одржиме онлајн. И со тоа што од март месец, веќе во февруар беа сите подготовки, во февруар беше пријавување на градовите кои сакаат онлајн да учествуваат, во март месец, веќе и еве до прошлата недела, се одржаја општинските натпревари во пет града, значи тоа се Струга, Битола, Прилеп, Куманово, Каменица, каде што преку лајкови на нашата страница успеаја да самите ја одберат која е најуспешната, иако за мене сите се успешни, нема жена која што не е вешта жена, но нашето е само настан кој што ги поврзува сите тие позитивни работи кои жената ја содржат во една натпреварувачка маса.